Лидерот на СДСМ Зоран Заев неколку часа беше во обвинителството како дел од истрагата за случајот во кој е осумничен дека побарал подкуп од 200.000 евра од струмички бизнисмен за приватизација на земјиште. По завршувањето, во изјавата за медиумите рече дека му биле презентирани докази кои не сакаше да ги коментира, но рече дека немало посебни истражни мерки. Без да навлезам во деталите, да не го нарушам процесот, да не бидам како власта која што обелоденува пушта во прометни мерки. Знаете дека јас го прекинав овој процес. Знаејќи дека се случува со месеци, еве повеќе од години дена, апсолутно на било кој начин, обидувајќи се некако да се наметне подкупот. Јас го прекинав процесот од проста причина што не смеев да си дозволам да ризикувам било каква монтировка да некој ја заврши до крај. За истрагата во случајот Пуч, каде тој е четврто осумничен за наследство према представниците на највисоките државни органи, Заев рече дека завршиле со разгледувањето на доказите и в понеделник ќе дава исказ. Рече дека нема да го користи правото на молчење, ќе говорил за делата за кои се товари. Покрај Заев, во Пуч осумничени се и екс разузнавач од Верушевски, неговата сопруга, вработен во општина Струмица и двајца вработени во МВР. Еден од нив веќе се спогоди со обвинителството и доби 3-годишна затворска казна за шпионажа и неовластено прислушување и тонско снимање.